Во просторијите на клон 1 на детската градинка Павлина Велјанова во Кочани беше пуштена во потрава опремата на инсталираните хибридни сончеви колектори, како да од проектот Сончева електрична и топлинска енергија за намалување на емисиите од co 2 од градинка, реализиран во сработка со одржањето на граѓани ЛАК, Глобалниот еколошки фонд Мали Грантови, Обштина Кочани и детската градинка. Една од идеите, уште додека го подготвувавме проектот, е да видиме каде на друго место Во општината па може и пошироко во Република Македонија би можело да се искористи целото ова. А, планот е, значи, и покрај тоа што проектот завршува на 30 декември, а, ние а, имаме обврска да го следиме, а, а, да ги следиме резултатите од хибридните сончеви колектори во тек на следната календарска година, за да видиме точно а, колкава ќе биде заштедата и колкав ќе биде бенефитот од поставување на овие колектори. А, инаку, очекуваните резултати според пресметките што ги имавме во текот на подготовката на проектната апликација е дека а, заштедата во пари парични средства ќе биде околу 94.000 денари, а, дека ќе се добијат околу 5 мегавати електрична енергија и ќе се намали, намалат на co 2 за околу 5 тони на годишно ниво. Обштина Кочани е партнер во реализацијата на проектот кој од особено значење за заштитата на човековата околина. Како прв човек во обштина да ги поддржувам заедно со моите соработници, нормални советот на општината, ги поддржуваме сите проекти кои што допринесуваат за доброто на граѓаните на општината Кочани и кои што допринесуваат за целокупната екологија, целокупната заштита на животната средина и на локално и на глобално и на глобално ниво. Ова ни е веќе трет проект кој што го организираме, кој што го заеднички спроведуваме со нашите партнери и бенефитите ќе се почувствуваат подоцна и очекувам дека и понатаму ќе бидеме лидери во искористувањето на обновливите извори на енергија. Било да е слонцето, било да е геотермалната вода или биомасата. Ефектите од хибридните сончеви колектори ќе ги почувствуваат најмногу децата од клон 1 на детската градинка Павлина Велјанова, Задоволството и придобивките од реализирањето на овој проект, секако во најголем дел, се на вработените и на околу 145 деца од детската градинка Павлина Вилјанова Клон 1. Меѓу финансиската поддршка од страна на општина Кочани ГЕФ и носителот Зруженијето Лак мораме да истакнеме дека и ние како детска градинка учествувавме во реализацијата на овој проект преку низа активности во форма на едукативни работилници наменети за вработените и дечињата од воспитните групи од 4 до 6 годишна возраст. Меѓутоа, организиравме и награден конкурс, ликовен конкурс на тема Сонце, каде што беа избрани три трети, три втори и три први награди. Една од првите награди ќе биде предложена, односно цртежот од првите три награди ќе биде предложен за лого на градинката. Како градинка учествувавме и со финансиска подршка со изградба на помошен објект, односно помошна просторија каде што се сместени болерот и акумулаторите, како и додатната помошна опрема за овој систем и со набавка на лед диодни светилки, штедливи светилки. Во името на Глобалниот еколошки фонд на Македонија, програма за мали грантови, зборуваше магистр Златко Семарджиев, национален координатор. Во државата имаме вкупно околу 100 проекти, во до сегашниве 8 години, така да околу 2 милиони долари се се инвестирани на локално ниво со кофинансирање поголемо од тие 2 милиони долари, околу 2,5 милиони долари. Во Кочани во случајов е, можам да кажам дека е лидер во во нашиве проекти во искористување на обновливата на обновливите извори на енергија. Први прв проект имаше пред неколку години за искористување на сонцето за електрична енергија во основното училиште, потоа за термал за топлината од геотермалните води во истото училиште, така да тоа се комплетира за штедата на на фосилни горива, со тоа и намалување на јаглерод двоксид испуштање и ова е прв пат денес во градинката благодарение на здружењето на граѓани општината и градинката каде што имаме хибридно, односно паралелно искористување на Сонцето, кој што претвора и топла вода, и електрична енергија. И ако локалното население и обштината се задоволни, ние сме задоволни. На 16. декември во Центарот за култура Бели Мугри ќе се одржи свеченост по повод завршувањето на реализацијата на проектот, кој ќе биде презентиран пред пошироката јавност, на која свеченост ќе настапат и деца од градинката со своја програма.